Вака изгледа новата болница во Кичево одвнатре, која, како што рече премиерот Христијан Мицкоски, нема да се гради, бидејќи би било поевтино да се изгради на нова друга локација. Како што можете да видите, болницата чија што изградба започна пред 40 години е обоена однадвор, а речиси завршена одвнатре. Електричните кабли, системот за вентилација, водоснабдувањето, системот за греење и гипс-картонските плочи се инсталирани и подготвени за боење. Според нашите информации, досега во оваа болница се инвестирани околу 5 милиони евра. По неодамнешната изјава дека болницата нема да се гради, во Кичево се крена огромна врева. Граѓаните не веруваат дека ќе се изгради уште една болница, но се изненадени како овој објект се напушта кратко пред завршувањето. Три фасади има, три. Падни, класа, нова фасада. Дошле другата, нова фасада. Има апаратура да постават. Да. А тие се друго планираат. Или многу пари имаат, пак да потрошат и тие. Инаку ова готово е, објектот е убав све, целосно е изграден. Значи, само апаратура им треба. Море, тие како не изградиле 30, 40 години, ништо нема да биде хич. Не треба нова скроз кога таа толку е изградена. Мое мислење, не знам. 40 години е градат. 40 години е градат. А сега нова, уште 40 ќе градат. Болницата почнала да се гради околу 1985-88 година и од тогаш помина 18 министри за здравство, од кои сите ветиле и нејзино завршување. Слични очекувања и ветувања имаше и од актуелната влада, но пред неколку недели премиерот Мицкоски рече дека нема да биде завршена бидејќи не ги исполнува условите за соодветна болница и вети друга болница на друга локација.